Утрински стихови од Библијата. 2 јануари. Да се радуваме во заедницата со Него. Фалете се со Неговото свето име. Нека се радува срцето на оние кои го бараат Господа. Псалам 105:3. Човекот создаден за заедништво со Бога. Само во такво заедништво може да го најде својот вистински живот и развој. Создаден да го најде во Бога своето највисоко задоволство. Човекот не може во ништо друго да го најде тоа кое може да ги успокои копнежите на срцето и да ги задоволи гладот и жетта на душата. Оној што со искрен и поучлив дух ја проучува Божјата реч, настојувајќи да ги разбере нејзините вистини, ќе биде доведен во допир со нејзиниот автор. И освен ако тој самиот не избере спротивно, не постои граница на можностите за неговиот развој. Ниту еден човек не може вистински да ужива во животот без религија. Љубовта кон Бога го прочистува и облагородува секој вкус и желба, ги продлабочува сите чувства и го осветлува секое вистински достојно задоволство. Таа им овозможува на луѓето да го ценат и да уживаат во сѐ што е вистинито, добро и убаво. Да се биде свесен дека Господовото око е врз нас и дека Неговото уво е отворено за нашите молитви, е навистина задоволство. Да се знае дека имаме пријател што никогаш не изневерува, кому можеме да му ги довериме сите тајни на душата, е среќа која со зборови не може да се опише.